фабрика е исправна. Никола, шо си се заклучил? Народот не разбира и не треба да разбира. Ја запали шолјата! Уапси Лазаревски. Може ли туку така да уапсат министер, човече? Гледа ли во станот како да се од американски филм? Јас мора да го натерам да го гледам извеќе. А јас ти советувам да го заборави сето тоа. Ова се документи од министерство, шо има у нив? Колегите не спијат, колегите присуствуваат. Кој има двајца или четворица? Двајца у кола, двајца у двор. Оргија. Облече се. Од која ти сме до тебе што сум ја гола? Да не сакаш случајно некоја друга да ти шета гола? Ана! Уво! Запиши! Председателот имаш валерка! Мислам, не знам, бијев малце, малче! Сконцентрирај се, Ана. Ова е важно. Ова има политичко значење, разбираш? Чуве! Мислиш да се плашам? Ајде! Полиција! Полиција! Знаеш зашто се у затвор? Зато што ти ги цинкареш! Може и мене да ме затворат така. Ако он е него најдете извеќе, најди го ти. И запали ги. Што ќе биде со нас? Нема да биде ништо. Оди ме у затвор, Ана. Ама ти не си крив, така? Ништо не си направил. Нели се што имаш у извештајот, се е вистина. Каква врска има вистина?